15. Опасен фраер тој, батка. Јас сега ќе правам бизнис со него. Паметно. Кај влегол, исушил. И сите ги има заебано осим мене. Од кај знаеш ти? Близок ти е? Ти не си нормален, ти знаеш, на вујко ми најбољи другар биле цимери со татко му на. Браво. Поблизок здравје. Е, изволте. Салатче. Батка, Салат. Абе, знаеш, цело време сакам да те прашам нешто. Е, те гледам едно месец дена, секој ден доаѓаш и нарачуваш по две раки и салата, две вилјушки, да не чекаш некој. Е, кој ќе чека па ти месец дена, те си изботавај. Е, па, шо е муабетов? Абе, ја имам еден брат у Немачка и кога се испраќавме, се договоривме, ја стално така, кога ќе седне у кафана, да поручи две раки, демек, една као за мене, една као за него, и ја овдека исто, една као за него, една као за мене, и сега као да си седам со брат ми, пошто, разбираш, тоа ти е Како не, бе? носталгичен момент. Разбирам, да. Ауф. Ајде, бато. Ти немаш појма колку се они јаки, бе, батка. Само да видиш кога прават свадби. Се канат до шесто колено, да не веруеш. Паметно, бе. И нема свадба испод 600, 700 души, бе. Не е могуче. Ти знаеш кој е тоа лоби, бе, човече? Не се. Бујрум. Ајде, ајде. Батка, извини вака што се мешам, мислам, да не распукавте нешто, мислам, со брат ти. Абе, што ти е тебе, кој може да ме распука мене со брат ми, да срочена мајка не може да не скара, мислам, Бог да ја прости. Или да не рикнала, мислам, не дај Боже. Мрдни се од место, како ти така со муште, како така за мој брат роѓен зборуваш, Бога ти љубим, супер си е брат ми, како то? Овакво. Не бе, пошто една ракија нарачуваш за тоа. Па нема везе, а. Он е супер, него и ја нешто не сум добар. Имам цироза на јетра и докторот ми забрани да пијам. К15!